Ај, здраво и живо, браќа и сестри, рибарска фамилио. Ова епизода му ја посветувам на мој роđени, voljeni, jedini Perica, brat mi. Sećaš li se, lepi Perice moj, grome, kad je pod nama tlo pucalo, kad je srce u srce kucalo i na Dudinku se klen tucao? Jel se sećaš, pobro moj dobri, kada si ovde uletao sa te tvoje lakovane srebrene vanzemaljske cipelice sa gorne staze u kafiće gde si brkao curice, sav tako namirišan, lepršav, sa braćom ribare da zabaciš neku ruku i da mi Dudinku namestiš na judicu, jer ja sam tada bio nevešt u njenu montažu. I sećaš li se šta si onda uradio, ali je to već neka druga tema, brat neće da skrene sa puta i da te indirektno u neku nezavidnu poziciju dovede. Mudro si molči, sve znae, si ćuti, si trpi, si gutak, ne dli, si vika: „Ej, што дочекав Перица денес, слово да ми држи, мангуп да ми глуми.“ Па де си, Перице, кучо стара, легендо, краљу, шампионе, цару? Памтиш ли бе, еј, колкај кленој лупавме, најмал 400 грама, многу ретко нешто 300 да мавнеше, најголемите беа тука 900, 1000, многу ретко, скоро ни еден над кило и 200 да мавне, ама тие од 400 до 900, ден без 5 до 7 кила не бевме. Па чак што више у Коњак денови имаше и до деветка се рипаше. Да, тука на ова ѕидчево ќе му се застаневме и пуна од преку глава, тешка тапа кломпортец, му ја забачуевме у средина, да чинам преку глава имаше дубина. И ќе му кружи, ќе му врти, ќе му кружи, ќе му врти, ја оставаме. Конец, пуштаме машинката отворена и само кога ќе ја земе, лулу, мета ќе ја снема под вода. И тука жлаб, бам, ранг, ручна кревање пуна, тоа луфтата да се собере од конецот, да се експресно затегне све, да се позиционира, пасентира и врвот само кога ќе се свиткаше. Ранг, дунк, ранг, дунк, ранг, дунк. Дур го домакнеме, дур го донесеме од таа даљина. Кејфој, Перице, кејфој. Да, што се деси ова ѕидчево, кај го снема, бе? Памтиш дека тука кај што стоиме под нас, исто е до муда, до пупак дубина е нагло пресечено, се трија риби увек мали, некои светка, а потоа ѕидот трева увек имаше некоја скапана, јадеа се онаде. Да, тука беше терен дубок, дали таа фонтаната исфантазирана, искриминализирана, тука што ја опна без иднина у централна средина, теренов ни го пореметија, дали одма другиот мост Лепенка што го правеа, па и сам ти таму третиот, кај што ни ја уништеа каскадата, мрените кај што ги цепавме, кај што е бродот сеа подоле, под врбите. Да, тука теравме ние кејфои какви у Грчка денес луѓе не тераат, бе, какви лупавме овде на Дудинката кога ќе му дојдеше периодот, сезоната. И сеа што ми е поентава, да, еј, ја памтиш тапата германката? Еј, што си ти, бе, еј, гинеше за не, ај, не ти издам, ај, само памти братот све и те знае што чубрица си, гутак не дли те сака и не ти издава што сурат си, Перо Тамбура, класика, Алаш Вериш, мајстор, Аџија, Германија, Франција и Словенија, ја руши на Европа, ја скрши на рибата. Па отварам темата, ме чуди, еве, секоја година сеа како се поремети за ова за кленов, што го перкаравме тогаш и такви некои тантара-пантара бели риби, да сеа па тонажа се паркира секоја зима, скобаљ од бојникот здравје му се зема, али мрената лето, зима, пролет, есен, нигдека да се појави, на овој потег да ја однесе, да залегне, ќејф да напри. Не викам дека јас сеа спијам таму и сум матичар, водам евиденција, секој што фаќа, што вади, што враќа. Верувам, колегите кои се поредовни пратат, ќе кажат искуство кои редовно таму фаќат. Ама ја вака барем што следам, гледам, пратам низ годиниве, на прсти изброено мрена некоја да е уловена килајка, а додека па бојникот е послано фолија, секоја сезона тонажа се вади тука, секој ден фрли вади митинке, што гледаме еве и по снимкиве, по видеава, деновиве, како и секоја година. Па дали дното нешто му се поремети, нема камењар да задржи, ама па до толку па, ни една јато да не сврти, да ќејф напри тука, да опаше некоја шоу да има, да се снима, да галама се крева, да се екипира. Да опнеше некој до сеа ќе беше циркузи, 100 видеа ќе искочеа, нешто ситно сигурно се обесило, ама килајка некоја како оние кај Лепенец составот, таква некоја да изненади, што порано каскада на која имаше подолу, беа класика, секојдневие се лупа и над каскада у Полупец у сам ти крај, и шарани маавме, ваѓавме, се бањавме тука, жолки бркавме, гњуревме, пикавци собиравме, пушевме. Абе, живот живеевме, Перице. Па кога ќе ни заврнеше, грмеше, под мостот кога ќе му отидевме кај Холидей Ин таму. Карашите, пеглај, жглабате, жглабате на таа браната од шпоретот што ни ја праеше. И што убаво ја теравме, брат. Ми фали, шеј, те нема и за у парк, те нема и за нигде, бе, ме заборави, бе. Виде живот толку, братот Перица му тури пепел мурот, му го даде, с Богом довиџења и не окречи се, брате. Ајде, поздрав, те сакам, бистро, секој добро и до некое следно, see you later, alligator. Мој Перица, брат ми, number one forever.